и може да смета на нас дури во вакви услови кои ги создаваат. Тоа е наша обврска кон државата. И тука не е грујески вопрашање. Затоа што гледам дека некого го заслепува мразата кон мене и не може да ја види големата слика. Посакуваме брз прием во НАТО и доколку за тоа има чисто и недвосмислено прашање, секако ќе го подржиме. Истото и за членството во Европската Унија, и за реформите кои се откори за сите, и за кои нема скриени агенти за партизација на институциите. Но морам да кажам, дека ВМРО ДПМНЕ ќе направи максимум да спречи закони и постапки кои се надворно државните интереси на Македонија, или се партизација на институциите, или било какви лоши решенија и злопотреби. Нема да дозволиме нечија чудна еуфорија и одработување на долг заради подршка или нестручност или аучност да ги прекраши националните интереси и да се донесат лоши решенија за државата и народа. И тука треба да им е јасно на сите. И во тоа нема да им помогне ни СРО, ни ништо. Сакам да потенцирам дека одлуките кои ги носевме на моменти делуваа несоодветно за многубино, особено на оние кои ги немаа сите информации и сите анализи. И се чини кај некои луѓе останавме несватени заради некои потези. За време на кампањата за изборите во декември, народот дури и се чини како да не поверува во сериозноста на она што го говоревме и причините зошто баравме 63 платеника. А и потоа, некои од кога за доцето сватија зошто беа важни 63 платеника кои ги баравме, некој време не можа да разберат нешто што е доставно, а тоа е дека 51 платеник, не се 63. И со нив не може да се формира влада. Но факт е дека ВМРО победи на овие избори, а СДСМ како поразена партија на штета на државните интереси и со суштинска и теренска помош на одредени структури го донесоа СДСМ на власт и нормално тој што ги донесе ќе си дојде по своето наскоро. Јас стојам зад нашите одлуки и сум подготен да носам одговорност за нив. Во секоја смисла, ВМРО ДПМН мора да оди напред и државата мора да оди напред. Јас верувам дека мора да помине времето во кое сме заложници на насилничкото сценарио, кое сите сака да не вовлече во спирала на омраза, спирала на гнев, која ќе бидеме водени и од лични емоции и интереси, како што тоа е случај со Заев и неговите. И потоа државата ќе тоне дополнително се до нејзино целосно исчезнување. Вака, Македонија има некоја шанса. Почитувани членови и подржувачи, ВМРО ДПМН мора да се подобрува и реструктуира. ВМРО ДПМН треба да ги дефинира целите на своето идно делување, да ги подобри односите со кои со дел од меѓународната заедница, во насока на заедничките цели и интереси, но и да формира автентична политика кон помалите етнички заедници, вклучувајте ги и албанците, кон кои мора да ги презентираме нашите верувања за заедничко живење во државата и да ги разбиеме стереотипите кон негативната кампања против нас во албанските медиуми, која беше свесно диригирана и темпирана во изминатиот период. Инаку, сега, на оние кои мислат лошо на Македонија, им е потребен поделен ВМРО ДПМН, различен и тоа го стимулираат. Ние сме свесни за тоа. Зрелоста на членството е она во која јас од секога сум верувал и знам дека ќе одолееме новие притисоци и нови игри. Нашата битка за Македонија не престанува овде, напротив, таа доправа почнува. Доправа сме и потребни на државата и на нашиот народ. Затоа што доправа ќе следат многу погубни чекори од страна на СДСМ, на кои мора реструктуирано и со нова енергија
да се спротиставиме сите. Тука не е важен Никола Груевски, ниту било кој поединец од раководството. Јас сум спремен на се, на најпорнони напади, на лажни судења и обвинувања. Секојдневни лажни вести за мене, буквално на се. Јас не се плашам од тоа, но и врморо не смее да се плаши од предизвиците кои доаѓаат. Туку да им погледе во очи и да роди во својата историска улога. Следните чекори ќе ги правиме заедно, јавно и транспарентно. Јас само барам од вас да верувате во исправноста на нашето делување и одлуки, кои не се случени. Ги следам внимателно повиците за виетнамски сценарии, улични борби или формирање на македонски терористички групи, или некакви други опции, или пак блокови со различни стратешки интереси и слично. Тоа се афектни пораки, кои не ја гледаат целата слика, и се заради емотивен набој од неправдата која ни се случува на сите, посебно на државата. Но тоа не е решение. Тоа само може целосто да ја растури Македонија. Јас такво нешто нема да дозволам. И ако цената за тоа е мојата судбина, тогаш нема никаков проблем. Еве ја. Драги пријатели, остануваме заредно како еден, сплотени, единствени, ние сме ВМРО, Демократска партија за македонско национално единство. Не заборавајте на нашите предци, ниту пак на подобрата иднина на нашите поколенија, за која сите ние посветено се бориме. Ќе дојде брзо денот, кога ВМРО ќе се врати и ќе покаже зрелост и одговорност повторно да ја води Македонија по нови успеси, по нови подвизи. Ќе дојде брзо времето, кога народот со гордост каже: единствената опција за вас и вашите семејства за развој и подобар живот е ВМРО. Нека е свеќен и вековит роденденот на нашата заедничка партија, на партијата во чии темели секој од вас се гради и ја живее незината судбина како своја. Ова е последниот беден на Македонија, не заборавајте го тоа. Да живее ВМРО ДПМН! Да живее Република Македонија! Да се живи здрави! Благодарам!